Браво, маестро, ви благодарам.
Драги мои, јас и групата Маестро не залудно ја одбравме Ако одам во Битола како најавна песна за ова издание на улица Македонија, затоа што нашиот вечерашен гостин е роден токму во 1955 година во Битола. Тој беше селектор на нашата најуспешна фудбалска репрезентација кога ние македонците се гордеевме со нашиот фудбал. Има интернационална кариера како тренер. Зборува руски, знае јапонски, арапски, полиглоте, космополит по природа, човек кој што го сакаат сите профили на луѓе, затоа што и се дружи со различни профили на луѓе. Има многу пријатели низ целиот свет и се уште е активен со она што го работи. Ја започна својата кариера како фудбалер, но многу ми е подраго што стана тренер, затоа што од неговото школување, односно учење на помлади кадри, излегува многу квалитетни фудбалери. Да не должам многу, ние жените со фудбалот сме скарани, но се потруди вечерова да исцрпа многу информации, а тој ќе ви ги раскаже своите најинтересни приказни, затоа што ги има многу. Вечерва мој, а и ваш гостин е Гјоко Хаджиевски. Добро вечер, Гјоко. Добро вечер, господине. Сте? Добро. Имаме музика за да... Благодарам за преубавата песна. Добро загревање беше на разговорот. Вие знаете како со загревањето, ќе се упатиме на нашите места. Ќе седнеме со чаша вино, подобро ќе ни тргне муабетот. Загревање во музика е нешто исто како загревање во спортот, нели? Така е. Дали секогаш провите и тренинзите да се полоши од самата утакмица? Па викаат, ако е генералната проба успешна, надпреварот нема да е баш многу добар. Така? Ако генералната проба не е успешна, надпреварот ќе биде сигурно добар. Зошто? Тогаш се чува енергијата за надпреварот? Па секогаш кога сакаш потенцирано некои работи да ги направиш, јас многу примери сум имала, највпечатлив е и најво мене вака. Надпреварот на Македонија-Ирска, кога победивме 3-2. Добро. Пред надпреварот, па едно 2 сати може да, што не е вообичаено, се тренира 2 сати пред надпревар. Не одеше ништо, многу бев нервозен, се испокарав со играчите и другиот ден најдобрата партија да даде тие. Значи нема правила. Нема правила, али никогаш тие така чудни коинциденции па покажуваат дека секогаш тренинзите не се најважниот дел, односно атмосферата на тренинзите. За млади, па и за поискусни сигурно дека се, меѓутоа многу пати и рутината, искуството одлучува све. Некојаш спортистот не е можда најдобро припремен, меѓутоа во дадени моменти, не за цело првенство, во дадени моменти некои одредени надпревари може да се одиграат и со срце и со голема мотивација. Јас Гјоко ве најавив како најуспешниот селектор во нашата држава, нашата мила Македонија, кога нели се гордеевме со фудбалот, сега баш и не можеме да го кажеме тоа. Но не знам дали нашите гледачи знаат, ако не знаат, јас сакам да им кажам, односно да ги подсетам о некои што малку подзабравиле, дека вие бевте и првиот селектор на македонската фудбалска репрезентација, кога нашата држава стана самостојна, односно 92-93 година. Кажете ми нешто повеќе околу што тоа го приметивте, иначе многумина намерно го голтаа тој податок, иако е официјално, значи јас не сум назначен од еден човек, јас сум избран на конференција, првата изборна конференција на Фудбалскиот сојуз на Македонија во Струмица. Добро. За прв селектор на фудбалската репрезентација. Значи, ние не се оцепивме од Јославија 94-та година, се оцепивме 92-та. Од 92-та до 94-та во тој период требаше да се подготвуваат националните селекции. Мислам дека во позадине гледаме слика од тоа време. Тоа е таа репрезентација. Тоа е таа репрезентација. Ние имавме повеќе ревини из Македонија. Прв пат беше во Кавадарци, кога се свиреше првата химна. Добро. Па во Скопје ова ревија, па имаше во Штип. Во Кратово, значи година и пол некаде ние ги подготвувавме сите селекции. Во меѓувреме се случи да јас во 93-та година во летото заминам во ЦСКА Софија. И после 2-3 недели бев променет со Андон Дончевски, кој што сите знаеме како официјален прв, нели? Прв надпревар и првите квалификации за Европското првенство во Англија 96-та година. Нормално ги одработи тој како селектор.
Како беше чувството да станете селектор на македонска репрезентација, затоа што до тогаш не постоела, нели сме биле во склоп на Југославија, и првпат да стоите покрај македонското знаме и да ја слушнете македонската химна. Какво е тоа чувство? Сигурно дека е чест голема, многу голема чест. Голема одговорност, меѓутоа и уживање во такви моменти, меѓутоа одговорност заради тоа што јавноста секогаш чека победа. Јавноста нема разбирање за одредени проблеми внатре во тимот. Јас имав некоја рутина пред тоа назначување со оглед на тоа дека бев јас селектор на репрезентација на поранешна Југославија. Имав настапи во репрезентативни селекции. Како помлад тренер бев селектор на пионерска репрезентација на Македонија во тие надпревари низ Југославија што се одржуваја надпреварите на републики и покрајни. Секоја година имаше во Југославија надпревари меѓу шесте републики и двете покрајни Војводина и Косово. Еден шампионат кој се одржуваше и низ кој продефилирае многу талентирани фудбалери. Али со оглед на тоа пак ќе кажам дека бев тренер на Вардар. Најдобрите играчи работеа со мене. Со Перистер исто така многу фудбалери здегоја од Битола кој што и доедеа во еден тој период почетокот во Вардар. Значи не би беше проблем да работам со најдобрите. Бевме веќе уходени и некој од интернационалците кои што не беа во тој момент во Првенството на Македонија, да речеме Дарко Панчев, Илија Најдовски, ги знам од играчки денови. Значи јас кога во еден период 82 година дојдов во Вардар на кратко, за жал Дарко и Коки Аврамовски, Илија Најдовски беа членови на Вардар. Така да ги знам од тогаш, Коки Аврамовски го спомнав заради тоа што долго време работеше помошник мој надвор, али викам Дарко, Најдовски, Митко Стојковски, кој шо беше во странство, Тони Мицески, кој што ги знаев од Битола, тие беа поистакнати, Чеде Јаневски, исто беше во тој период, кога зборувам за Вардар, беше играч на Вардар, Тони Савевски, од овие шо викам интернационалци, кои не беа од Првенството на Македонија. Заради тоа, не беше голем проблем да се уходам со тие играчи. Вие ги познававте? Ги познавав добро. И мислам дека тогаш и не беше најбитно во тие ревијални надпревари се играше против селекција која ја правеа новинарите, во кој Бранко Давидовски, како еден од доаените, најстариот, постариот новинар, член на Радио Скопје. А мислам дека имаме нешто и од вестниците, да, тоа се новинарите вели немокни. Да. А Андо Дончевски беше тренер на новинарската селекција, заедно со Бранко Давидовски. И интересно за гледачите да се напомене дека сте собрале публика од 6.000 гледачи. Да, да, да. Па, за неофицијален надпревар... За неофицијален надпревар, да, тоа е сериозна бројка. 6.000 се едно 4 кола во Првенство на Македонија, сите клубови заедно. Аха, добро. Ајде да се вратиме малку на вашата кариера, односно, вие почнавте како фудбалер. Не знам дали знаат нашите гледачи или оние што знаат, може малку подзаборавиле. Почнавте во Пелистар и во Тетекс. И потоа го направивте оној пресврт да станете тренер. Зошто не го одбравте фудбалот како ваша професија, ама таму доле на теренот како играч? Не, јас почнав да играм фудбал во Карароман од Струга. Таму учев. Тој податок го немам. Средно архитектонско училиште учев во Струга. Добро. И таму почнав да играм во младинците на Караурман. Покасно играв за Преспа, од Ресен, Браство и Преспа, два клуба од Ресен. Па дојдов во Балкана 19 години како студент на прва година на архитектура. И тука веќе навлегов малку во фудбалот. Љубовта кон фудбалот беше голема. Не можев да се справам со архитектурата, зашто имаше редовни тренинзи, а тука имаше редовни цртања до 4-5 сабајле. И бевте, предпоставам, ставени и, да одберете, на избор. Морав да изберам. Јас се префрлив на ДИФ. Тука се најдов себе си, значи тој факултет го завршив и полека-полека ја определив мојата идна, значи, професија. Играв во Тетекс, млад,
78 година, еден од најдобрите клубови во Македонија, заедно со Вардар. Во тоа време, во Љуботен, две години играв, едни од поубавите, можам да кажам, години во кариерата во Вардарскиот Богданци, кој беше многу богат клуб во Македонија. По старите памтат добро дека сите беа легионари, сите фудбалери беа од најдобрите клубови од Македонија собрани во тој клуб. Млаз Богданци беше спонзор, многу богат спонзор. И после овој период од две години во кој имав навистина добра форма, потпишав договор во Вардар 82 година кај Вукашин Вишневац, кога и се собраја сите овие подобрите играчи, значи Дарко и Коки Аврамовски на 16 години дојде во прва екипа, како 16 годишњаци, Јаневски, Сетинов, Урошевич, Симовски. Кога се создаваше таа звездена генерација таа на Вардар? Генерација на Вардар се создаваше, во таа генерација јас потпишав договор, меѓутоа морав во октомври во војска, во Београд, и додека бе војник, сопругата Тања се породи, во меѓувреме, значи, пред самата војска тука се верив, додека бе војник свадба направивме во јануари, во јуни се роди првата ќерка. И тука веќе беше, е тоа една значајна станица. Е, тоа сакав да ве прашам. Да. Кој беше моментот кога се одлучивте да се занимавате со фудбал, но како тренер? Кога беше... откривте дека се гледате себе си во тренерска позиција, затоа што предпоставувам дека тука треба малку повеќе сегменти да се некако да се поклопат. Па бе предиспозиран, како да предиспониран за тоа значи дека имате лидерски способности, дека има лидерски способности, што играле со мене знаат дека бев јас технички доста добар како фудбалер и дека бев организатор. Тие две последни години ги одигра во Перистер во втора лига на Југославија и на 28-29 години видов дека практично ова тренерската професија во тој период почна да ме привлекува многу. Јас си копирав многу тренинзи од постарите тренери. И дојде еден момент кога сам одлучив да работам како тренер и добив шанса да работам во Перистер на пионерите, најмалите категории, од кои излегоја Митко Стојковски, Петар Милошевски, Грозданов, Пресилски, Маријан Секуловски. Буквално ги растевте. Значи многу 15 играчи. 4 години бев тренер на тие млади категории и 88 јануари станав прв тренер на Перистер, после 4 години со млади категории. Меѓутоа, имав вака рапидни, како да кажам, резултати од почеток. И како прв тренер на Перистер, неочекувано направив најдобар тогаш успех во таја сезона во пролетниот дел на првенството, кога го зедов Перистер во втора лига Исток. Освоивме 23 бода, влеговме во единствена втора лига. Единствено од две лиги во Југославија, Исток и Запад, се направи една од 20 клуба. Како прва Б лига, како да кажам. Со многу прволигаши од поранешна Југославија. И тоа била сериозна конкуренција. Таа беше, значи, ОФК Београд, Загреб, Сутјеска, Борац Бања Лука, Олимпија. Тоа е стварно клубови кои што години играле во прва лига на Југославија. И тука, повторно, од година во година, го потврдувавме квалитетот со таа генерација на млади играчи. Што е ово што гледаме Гјоко, извини малку, ке ви може да го приметите, десно на крајот долу и Митко Стојковски, покосно капитен на македонска репрезентација. Која година е ова? Ова е 88-ма. 88-ма година. Сашо Милошевски е таму, Веселиновски во Вардар, Чирич, Сашо во Вардар, Владко Костов. Значи, тоа е све играчи кои што покасно станаја интернационалци. Така. Меѓутоа, морам да спомнам дека не само резултатите во тие години мои, 4 во млади категории, 3 во прва екипа на Перистер, јас 7 години изработев јако во формирање на играчи, значи плејада на фудбалери кои што дојде во Битола, станаја интернационалци. Ѓоко, која е таа волшебна формула за создавање на играч? Предпоставам дека јас, ќе ме извиниш, не сум многу стручна, но љубопитна сум. Како се создава еден добар играч? Предпоставам дека треба да има физички предиспозиции, да биде дисциплиниран и да сака да работи. Ти за себе имаш создадено многу добри играчи. Ја водеше репрезентацијата на Македонија кога навистина беше успешна. Која е тајната? Како се создава добар играч? Како треба да откриеш, да знаеш тоа, да го провалиш дека некој има предиспозиции за нешто и да знаеш точно што со него да работиш? Јас можам да направам една компарација со вашата професија. Ајде. Значи, има многу вака овие жири
на музички звезди кои што лесно препознаваат некој талент, али е формулата кој ќе го направи, значи професорот што треба да го изгледа како фудбалер. Значи во Македонија има многу тренери, меѓутоа малку кои стварат, кои направиле, кои имаат генерација позади себе. А за тоа треба да ја познаваш методологијата на работа, да си стручен да си, да имаш многу елементи од педагогија, од психологија, од човечки квалитети, многу способности за да можеш ти играчи да ги држиш, да ги мотивираш, да гледат во тебе човек кој што е како татко, човек кој што му веруваат и ова што викате, значи со предиспозиции добри, 30%, а 70% со работа, да се направи готов фудбалер. Може ли еден тренер во негативна насока да уништи играч, ако не го стави на вистинската позиција, ако не го искористи во вистински момент, ако не му даде шанса на некој надпревар? Прашувам нешто што сигуваш ме копкало. Повеќето вакви случаи има во млади категории. Значи, многу фудбалери талентирани прекинале да работат со тренинзи затоа што биле навредени. Значи, да не кажам и смејани во одреден момент. Значи, фудбалер кој што се треси цела вечер да другиот ден да игра во млади категории, па се загрева цела утакмица, па тренерот не го става, па со подсмевање го гледат другите, му е страм веќе доди таму и ќе откаже. Значи, затоа тренерот во тие први години во развојот на тие млади играчи, колку што треба да е стручен, треба да е педагог, треба да е како вистински татко нивни. Дјуко, кога едно момче, сега и девојките тренираат фудбал, модерен и кај женските. Кога е најдобро да почне да работи? Кога е најдобро да почне да работи? Порано, ево, видите, ова генерација што ја зедов, јас тоа беше дечиње од 10 до 12, 13 години, едно 100 деца во Битола. 100 деца од Битола во 10 основни училишта распоредени. Јас ги селектирав преку една акција што имав како вработен во Совка во Битола, правев лиги во основните училишта, првенство кое што го играе на голем фудбал и тука ги селектирав најдобрите играчи. Меѓутоа сега таа генерација, таа граница се спушти, значи од 6-7 години веќе имате сега клубови кои што почнуваат со редовна работа со овие млади играчи. Добро, ајде да се вратиме на твојата бугата кариера. Јас имам некои податоци тука запишано, затоа што не можам се да запамтам. Во 91-та до 93-та сте во Вардар како тренер и подоцна, односно следната година, одите во ЦСКА Софија. Ме интересира приказната околу ЦСКА Софија. Може ли да го раскажеме оно што ми го раскажувавте на мене непосредно пред да се видиме за емисијата? Како успеа од Бугарија да ве откраднат, односно колку беа борбени за да дојдете да работите со нив? Па, вака пре, не можам да го прескочам овој период Вардар, зашто сепак Вардар ми даде најмногу успеси. Така, да. Према Вардар ќе зборам така. И подоцна, но ако, али, споменете. Ево, ќе се надоврзам одма после Вардар на ЦСКА. Значи, во Вардар доаѓам 91 година јануар и јас сум првиот тренер на Вардар до тогаш, кој што дошел од помал клуб од Македонија. Значи, до тогаш биле или Вардарови тренери, или од страна, од Србија, од други републики. Прв пат јас од Пелистер доаѓам, немало порано од Брегалец, од Беласица, од Победа, тренер кој што дошел тренер на Вардар. И тоа беше, навистина, Вардар беше синоним за сите во фудбал во Македонија, беше тешко се дојде. Меѓутоа, моите резултати во Пелистер направија да, ете, станам интересен за Вардар, дојдов. Имав 2,5 години доста успешна, значи, работа. Влеговме во прва лига на Јославија, клубот беше тогаш во втора лига, влеговме во прва лига. Во првата лига последната година на Јославија освоивме 6-то место, горе бевме добро пласирани. И првата година од осамостојување, во првата година на првенство на Македонија, го освоивме првенството и купот со без пораз, 25 бода предност пред втората екипа. Или 119-16 гол разлика, така нешто беше. Во тој период се интересира ЦСКА. Не бев заинтересиран, морам да искам, зашто беше во првиот момент така маце, во јас се осеќав како риба во вода, во Вардар, веќе... Да, сепак Вардар бил име нас, имавме време. Многу добри резултати, добра атмосфера. И дојде позивот од ЦСКА, мене ми заврши тој договор од 2,5 години, се договаравме со Вардар за нов договор. И во тој период, кога се појави ЦСКА, кажа, Дјоко, па еден на година работи во ЦСКА, ќе играш интернационални надпревари
Овде уште не сте признати во УЕФА и ФИФА, значи не можете да играте меѓународни натпревари. Тука барем ќе имаш поголемо искуство. И тоа беше една од причините која што ме навлече. Боа Бабуски беше претходно 6 месеци во ЦСКА пред мене. Кажа, ова се двата мои помошници, Спас Живизов и Јорданов од времето во ЦСКА. Имав во една година две групи на помошници. Ова беше првата во првите 6 месеци, заради тоа што три председатели во една година се менува, па многу промени настануваја во клубот. Јас останав со трите председатели, али ова генетура на голман Јорданов и Дживизов на бугарска репрезентација. А покасно во вториот дел ми беа Петар Жеков, златна, сребрена, бронзена копачка на Франс Футбол, најдобар голгетер во историјата на бугарски футбол, ми беше помошник, и Гаганелов Центархал, 10 години капитен на бугарска репрезентација. Значи, имав навистина квалитетни помошници и имиња. Тргавме за Австралија со Вардар на турнеја. Немаше мобилни телефони, мораше да се одлучам пред самото тргање на аеродром, прифаќам или не, заради тоа што се одржуваше тој состанок на кој требаше се промовира новиот тренер на ЦСКА. А вие ќе бевте во авиони, ќе патувавте 24 сати? Таму и тешко ќе можеше. Пробавме да стапиме во контакт со ЦСКА на аеродром, беше тешко. Само што заминавме од канцеларијата на тогашниот директор на аеродромот Благоја Филиповски, кој што беше член на управата на Вардар. И само што заминав, секретарката ме врати, вика, имаме веза со Бугарија. Можеше да се случи за 5 секунди да заминам јас. Да, и никогаш таа приказна со Бугарија да не се немаше случи. Немаше да биде, да. Да, јас во тој период барам. И председателот Валентин Михов ми вика, јас те најавувам се на пресконференција дека се интрија на ЦСКА. А ти како сакаш? А ти ако сакаш да ме устрамиш, не дојди. И јас реков, ајде, добро, готово. Така нека биде. Така нека биде. Па одма после тоа тој стана после 2 недели председател на Фудбалска федерација на Бугарија. И со него Бугарија го постигна најголемиот успех, четвртото место на светско првенство во Америка. Со него како председател. Тоа беше, значи, таа година 93-94 бев тренер на ЦСКА Софија. Да се вратам повторно во Вардар. Така, ќе се враќате повторно во Вардар, одите во Војводина. Секаде имате и многу пријатели, имате и некако им носите среќа на клубовиве, така имам впечаток. Не знам до што е. Па, мала жега. Можда ќе биде несравно, али ќе кажам дека до 2000-та година, до 2001-та некаде, јас секогаш бев во големи клубови познати. Пелистер беше не само во Македонија, и во Јославија познат, и последната година изигра во Прва лига на Јославија. За Вардар веќе кажано е. Така, се знае, дека е име големо. ЦСКА, најуспешен клуб во Бугарија, Војводина два пати првак на Јославија, значи еден од најголемите клубови во поранешна Јославија и сега во Србија. Бев 4 години повторно во репрезентација од 96-та, од 96 јануар, февруар до август 99-та година. 3,5 малце повеќе години. И тренер на Џубило во Јапонија 2000-та година, два пати првак на Азија, три пати шампион на Јапонија. За тој период сакам малку повеќе да посветиме внимание, но претходно предлагам да малку направиме кратка музичка пауза со една песна која што исто поврзана за вас, односно со вас. Предходно, пред да влеземе на снимање, односно во студио, морав да споменам, односно да се навратам дека ви имате поврзаности со Ресен. Така, јас сум ресенчанец, роден во Битола. Да не ни се налутат ресенчани. Така, добро. Така. Како сте ресенчанец, роден во Битола? Па татко ми е ресенчанец, мајка ми битолченка. Аха, добро. Јас како мал живеев во Ресен, а покасно многу повреќе време поминав јас во Битола, сопругата ми е битолченка, значи многу роден во Битола, и јас некако меѓу тие два града. Тие се многу блиску. Тие се многу блиску на помалку од 30 километра, и јас сум, мајките обично секогаш децата ги влечат кон према својот према крај. Своето, и да. Така повеќе бев гледан јас во Битола него во Ресен. Аха. А и ако се знае тоа дека на 14 години издегов да учам надвор, па не се вратив веќе во Ресен, значи долго време сум, меѓутоа јас си ги држам тие врски секој ден, и имам другари со кои сум неразделен сите овие години од
3-4 години, 5 години. А сега дека и супругата е битолчанка, така да немате многу право на избор да го споменувате Ресен. Не, се навикна, сите така да нема проблем. Некои ме викаат битолчан, некои ресенчан, али јас морам да кажам дека сум јас ресенчанец, ама роден во Битола. Е, тоа е многу интересно и многу уникатно. Специјално за вас, маестро, маестралните маестро, јас примија Битола, мој роден крај, а ние ќе наздравиме со винце. Ајде да уживаме винце. Kraj, od tebe sam roden, mene si mija. Bitola, moj roden kraj, ja ste sagam, od srce znaj. Tebe Bitola nigde ne najdo. Bitola, moj roden kraj, ja ste sakam, od srce znaj. Браво, маестро. Сега споменавме дека не постои место кое што не го што не го знае оваа песна. И што не ја знае. Кој не ја надачувале секој. Ете, така е, да. Па така и ние тоа си го правиме. Е, сега да збориме за оној период кога отидовте во Јапонија и тоа цела фамилија. Така. Отидовте во далечната Јапонија, во земјата каде што изгрева сонцето велат. Каков беше вашиот прв впечаток? Одите во земја сосема различна од менталитетот и начинот на живот од нашиот мил Балкан и нашата мила Македонија. Верувајте дека е тоа како друг свет, значи организација на живот кој е вака ние можеме да замислиме како е во Европа, во другите центри, па дури и Америка многу наши луѓе биле, и Австралија, меѓутоа Јапонија секогаш и јас пред да одиме таму имав некоја Не објаснете слика во главата како изгледа тоа се. Веројатно добрите резултати што ги имавме во со репрезентација на Македонија ми овозможија да има интерес за мене. Иначе тешко е навистина се влези во Јапонија, поготово во клуб кој што е еден од двата најголеми клубови. Кога ви ја понудија таа работа, како реагиравте во прв момент? Јас бев на преговори во Белград, во Белград беа дојдени директорот и уште еден член од клубот. Преговаравме во Белград, тие преговараја уште 105-6 српски тренери и словенски тренери и одлучија дека јас сум тој што треба да ви исплаши таму. Помислата дека ќе дојдете толку далеку? Не. Фамилијата како реагираше? Фамилијата задоволно. Сакаат да патуваат, сакаат да менуваат. На 15 јануари 2000 година заминавме. Беше дочек на Стара Нова година. Бевме во ресторанот кај Раде Три бисери, едно 7-8 овој најблиски пријатели меѓу кои Драган Вучич, Јошко Миленковски, со кои сум стварно многу близок, фамилиарно. Сеевме до 4-5 некаде бевме, да, до 3 бисери, а рано, уз утрината имавме лет за Јапонија.
Не може да се отделите од пријателите. Сите заедно отидовме дома, кај нас, а не евме спремни. Леле, браво, помогна во пакување. Се пакување, сите заедно пакуваја, шо пакувавме, знам само дека имаше 17 парчиња. Овој, за летот. Добро. Ни прогледаја, пала многу, ни спрсти за толкав багаж. Отидовме, навистина беше прекрасен овај тој доживлеј, да се то чувство да се биде таму. И морам да кажам одма дека немавме ние јапунците кога сакам ви раскажам овај, меѓутоа морам да кажам дека тие први моменти кога ни беше најтешко, прославениот Драган Стојковиќ Пикси. Тоа не смееме да го заборавиме, мислам дека ќе видиме Снежана. Ете, да. Тука сте со Пикси, со неговата сопруга и вашата сопруга Тања. Да. И многу е убаво кога имате барем некој од Балканот кој што е сличен на нас, па да ви помогне во адаптирање на тој живот таму, нели? Јас морам да кажам дека недела дена после доаѓањето наше во Нагоја, иначе живеевме во Нагоја, од каде што е Тојота, најјаката автомобилска компанија, и случајно живеевме многу близко, едни до други, а децата учеа во иста интернационална школа. Пикси преку ќерките не испрати писмо. Навистина, верувајте, морници која ќе читаш со таква топлина напишено писмо дека не очекува да се јавиме и да почнеме се дружиме, да ни помогнат све. Тоа беше нешто што не се заборава никогаш. Јас, нас на македонците ни фали повеќе ваква работа. Значи, и ние балканците никако одма си се наоѓаме, и на крајот на светот кај да сме, одма си се наоѓаме и се сближуваме. Тие не воведоја во начинот на живот, во културата нивна. Ни покажа ја патот. Кога дојавме почетокот, мислевме дека не е возможно да возиме до центар на град, меѓутоа лесно човек се адаптира. Во Јапонија. Што ви беше најчудно кај јапонската култура на живење? Претпоставам дека имаме многу разлики со јапонците, но што беше за вас најчудното нешто што сте го виделе во нивниот начин на живење? Па, оно најспецифично е самата организација. Дали се толку дисциплинирани како што? Во Јапонија нема импровизација. Нема, добро. Во Јапонија, ако ти работиш, однапред минимум две недели знаеш секоја минута како е испланирано. Значи, јас како тренер, јас морам програмата да ја дадам до сите и секој минут се знае за шо е. Дали е за одмор, или е за тренинг, или е за рекуперација, или е за патување, или за бидот. И нема шанса да се менува таа програма. Значи, како е, можда, не дај Боже, виша сила можда да ја промени. Меѓутоа, ти да импровизираш со некоја друга програма, со некој друг распоред, невозможно е. Тоа е, значи, тоа што е ставено, тоа се работи. И тоа е еден дел, или, ево, ќе ви кажам, например, многу европејани или од други држави надвор од евроконтиненти се бунат кога ќе дојдат, рачунат на тоа дека е дисциплината толку голема во Јапонија што мораш да видиш пред време таму. Навистина. Меѓутоа, пред време е грешка. Во Јапонија треба си точен на време, зашто точен во минута. Возовите, сите овие патнички што се средства, имаш карта за воз, има на секој 7-8 минути, 10 минути, значи нов. И сега луѓето се плашат да не закасат, доаѓаат порано и влегуваат во погрешен воз. Таму значи, се е точно до минута, таму пишува во 5:12, а тие влегуваат во 5. А тоа е возот во 5, не е во 5:12. Они мислат дека ако стигнат порано, дека ќе видат на време. Така, како сме учени ние тука кај нас. Што гледаме, Гјоко? Ово е нешто што пишува на јапонски, а интересно е да споменеме дека знаете и јапонски, нешто барем. Па научив доста. Кажете ми, ние не знаеме ништо, не знаеме ниту еден знак. Ова е специфично заради тоа што јас сум првиот тренер кој што играше со либеро во Јапонија. Добро. Тој систем мој, тие имаја два клуба само кои играја со систем 3-5-2 и нивната репрезентација во тоа време, сите други играја во поинаков систем 4-4-2. Меѓутоа, тие три играчи позади беа во линија, значи не, немаше тој либеро. Играч кој што од позади, како изненадување, доаѓа. Јас и со Пелистер, и со Вардар, и со македонска репрезентација, веќе направивме многу големи резултати со таквиот тој систем. И бев интересен за нив, заради тоа што требаше да го создадеме тој либеро, го немаше, ниједен не играл таква улога во Јапонија. Така е. И јас успеав од еден резервен играч кој што покушавме да најдеме кој е тој, еден резервен играч, али многу интересен, еве го одма на сликата до мене, тој е
Фукуниши, многу интелигентен, играше на позиција нешто задни везни таму, играше, не играше. Јас го одбрав него и му кажав, ти ќе бидиш либеро. Рече, коуч, само да ми верувате. Не знам од почеток дали ќе можам да го одиграм. Јас реков, ти си и крај. И успеав. Има ли разлика во менталитетот на играчите? Дали се тие дисциплинирани, да, упорни? Тие се дисциплинирани и се точни, меѓутоа немат карактер победнички како Европа. Европа знае играч да импровизира и во последни моменти да даде се од себе, да. Да даде се од себе. Али и затоа многу јапонски клубови се случувале да губат во последните секунди заради тој недостаток на таква безобразност како што имат најмногу италијаните. Значи да кажам дека Фукуниши, јас му реков ќе играш за репрезентација 2002 година на Јапонија. Тој вика нема шанса да играм тогаш, затоа што веќе имаше создадена репрезентација. Али во таа прва година стана еден од нај експонираните играчи на првенството во Јапонија, даде преку 10 гола и 2002 година беше меѓу 3-4 најдобри играчи на репрезентација на Јапонија на светското првенство. Тоа е затоа што му ја одбравте вистинската позиција со новиот систем? Па, мислам дека првин беше надарен, беше интелигентен, имаше технички и физички добри предиспозиции, сето другото го научив јас. Јадевте суши во Јапонија? Јадевме често. Имавте проблеми во прв момент затоа што тие јадат живи риби. Да. Многу драстично различно од она што ние дома го имаме како кујна. 70% од јадењето тешко е да го примиме, затоа што е многу специфично. Научите да јадете со стапчиња? Со стапчиња, нормално, мораше да се научи и не е тешко да се научи тоа. Меѓутоа, сам да кажам дека храната нивна е повеќе варена, значи тие не едат многу пржени работи и такви и солени. И многу се долговечни. Јас донесов ајвар и сирење во карантин на екипата, им донесов ајвар и сирење, кое што тешко се носи од Македонија, ама го рискирав ете да го пробат и го оставија. Не може да се навикнат на нашиот вкус. Пакмат им беше убав, али сирењето е многу јако. Тие не јадат толку солени работи и затоа се многу здрави. Значи, повеќе сето јадење е варено. Така, мислам дека ќе видиме некоја фотографија од моментот кога мислам дека прославувате титула во Јапонија или што прославуваме? Да, суперкупот на Јапонија. Ете, суперкупот на... Ова е на стадионот во Токио на кој обично стираше. Колку гледачи имавте ги око на вакви на превари? 50.000 гледачи. 50.000 гледачи. Охо. Полн беше стадионот, принцот го даваше пехарот. И противник ни беше Нагоја на Пикси. На пенали игравме на 1-1 во регуларен овој тек. Со пенали победивме и го освоивме суперкупот. И тоа беше за мене, значи тоа пред почеток на првенство. Недела пред да почне првенството. И ако се знае дека пред и овој суперкуп имав 3 победи во Шампионска лига на Азија, зашто таму дојавме до финале, а четврт финале игравме 3 надпревари во пред овај надпревар. Значи, влезот мој беше најдобар тренер во Азија на континент февруари месец, суперкупот и беше перфектно. Значи. Како во Азија, односно во Јапонија, прифатија европјанин? Знам дека тие многу се слаби на европјаните, ги сакаат европјаните. Па европјан има тренери, меѓутоа на џубило немал ни еден европски тренер. Најистакнат тренер овој странски беше Сколари, кој што работел во џубило, а најистакнати фудбалери беа Дунга, капитен на бразилска репрезентација, тотовски играчи прв средец на светско првенство. Мој фудбалер беше Радченко, репрезентативец на Русија, а тука на сликата тука е капитенот на Ихара, одма на сликава кога гледаме десно под мене, капитен на јапонска репрезентација на 2 светски првенства, 125 утакмици за репрезентација и најпопуларниот фудбалер на Јапонија, овој Накајама, кој што беше, то не можам да опишам што значи популярност. Можам да замислам како тоа изгледало таму. Секој издегување од воз надвор. По 100 девојки чекаат таму. Затоа што времето многу не ми дозволува, јас сакам се да опфатиме, морам да одам малку побрзо. Да се префрлиме на Азербејџан. Затоа што имате драстично различни промени во патувања, односно во тренерски земји. Азербејџан, како се случи Азербејџан? Значи, тој е сосема па друга култура. После Јапонија, јас имав голема мотивација да се вратам повторно во Вардар, за да
ова е шампионската титула со Баку. Значи, јас сакав да бидам повторно првак, Вардар немаше 6 години титула, после моето заминување. Значи, бевме три пати прваци, па 6 години немаше титула. И јас сакав да се вратам за да ги вратиме титулите во Вардар. Се вратив, освоивме две титули. После тие две титули во Вардар, 2003-2004 година, заминав 3 години во Грција. Работев во Грција 3,5 години. И доаѓа Азербејджан. Позив од таму, за нас непозната држава многу, една од 16-те поранешни Но на вистина е многу богата. Али е и во подем. Баку градот е втор Дубај, значи неверојатно изградена и богата држава. За мене исто беше новина. Ни тие знае кај е Македонија, ни ти ја знаев кај е Азербејджан. Како се разбиравте во прв момент? Знаат англиски? Први на англиски, да. Добро. Англиски контрактирав. Но знам дека знаете руски. Но успеав во првите 5-6 месеци да научам руски. Аха. И после веќе беше ова е главниот символ на градот Баку, девичи башти се вика. Аха. Пред него како шампиони на Азербејджан се сликавме. Аха. Таму е председателот на клубот. За него ќе кажам само дека е генерален спонзор на Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид носи реклама. Да, Lento, тоа сме го видале, тоа сме го тој Хафиз Мамедов е главен спонзор на Атлетико Мадрид. И уште една интересна работа поврзана со Азербејджан. Ево и во фотографија. Тоа е тој господин. Интересна е уште една работа што ми ја споменавте, а поврзана со Азербејджан. Кога сте биле во Азербејджан, сте им пуштале музика од Тоше Проевски. Да. Тоше Проевски, Каролина. Во Јапонија носевте Ајвари Сирење, во Азербејджан нашата музика. И верувајте дека имаше многу новинари, посебно мои пријатели, а и други луѓе кои гласаја за Македонија. Да, тогаш беше Евровизијата, да, во Баку. Им се допаднаја многу песните на Тоше. Многу цединја донесов во Азербејджан. Значи, ја сакаат Тоше, нашата македонска музика. Да. Викам и од Каролина имаше. Во меѓувреме станав селектор на Азербејджан. Аха. Ова тука е на слика со... Е, кога гледаме се господине Хаджиевски тука на сликата? Значи, овде е... Јас идиот го препознавам, Јоаким Лев, тренерот селектор на Германија. Да. И Хидинг сега тренер на Челзи, тогаш беше на репрезентација на Русија. Ова сме во Мих и селекторот на Лихтенштајн одма до мене. Ова сме во Франкфурт на еден тридневен состанок, одбирање на термините за одигрување на надпреварите во квалификации за светско првенство во Африка. Е, кога сме викаќе Лихтенштајн, во ваше време Македонија е запишена во Гинисовата книга на рекорди за тоа што го победува Лихтенштајн со 11-1. Ето тоа е, беше Гинис. Аха. Зошто сега ни е тешко да играме со Лихтенштајн, ако некогаш го победувавме со 10 разлика? Дека не е лесно, после две години, после овој резултат, Македонија со Лихтенштајн беше 1-1. Значи, зошто има толкава разлика? Се случи во тој период, тоа беше прв натпревар кој што ние мора да го добиеме, дотогаш немаше Македонија победа во гости. Ама да го добиете со 11, тоа веќе не е среќа. Никој не планираше дека ќе биде така, меѓутоа тимот беше многу силно мотивиран. Аха. И можам да кажам дека во првите 30 на минути веќе беше 5-0 резултатот. Добро, како се случи 11? Од 5-0 до 11? Верувајте, ако не ги извадев Митко Стојковски, Тони Мицевски... Ке беа и повеќе? Глаевски, ке беа 14 сигурно, пошто тие играчи дадоја 7-8 гола во надпревар. Како изгледа фудбалерите на Лихтенштајн по овој резултат? Како изгледа, што не можам да ви опишам, али можам да ви кажам дека добивме... Ми беше жал за нив. Па, ќе памта цел живот. Мала шега. Срджан Керим беше наш амбасадор во Германија и го донесе, ја донесе телеграмата од тогашниот председател Киро Глигоров. Доста емоционално беше прочитана и пречекана на сите нас, се почувствувавме на вистина големи, зашто тој резултат одекна во цел свет. Па, сериозно, тоа е сериозна работа да запишат во Гинисова книга на рекорди. Е, и да не го забравиме периодот на Саудиска Арабија. Значи, ги поминавте сите страни на светот, зборувавте јапонски, руски, а сега наред дојде и арапски. Како се случи Саудиска Арабија? Саудиска Арабија, овој заминав во еден период кога исчекував, требаше да се вратам во репрезентација на Македонија.
во еден период. Повторно гледаме нешто од весниците што не разбираме, за мене се само цртки, а тука претпоставам дека нешто ве фалат. Па, ако кажам дека го постигнав најголемиот во првата година, најголемиот успех со Наджран клубот кој што десетина години сега настапува во првата лига, успеав да го донесам клубот во надпреварите меѓународни на голф купот, тоа се од Блиски исток државите, Катар, Емирати, Кувајт, Саудиска Арабија и Оман. Тоа е првенство. Сум ги замислувала тие држави како конзервативни, затворени. Како беше вашиот впечаток? Никогаш не сум била во никој од арапските земји. Како го сакаат фудбалот? Сакаат да гледаат фудбал, сакаат. Многу повеќе отколку нас. Навистина. Значи, јас само ќе ви кажам дека Саудиска Арабија е држава која што учествувала на светски првенства, била победник на азиски првенства, како европско првенство речеме ке нас на азиско на репрезентација и има најмногу клубови од цела Азија кои што биле првци на Азија. Значи, може да мислите колку е Хилал, најголемиот клуб саудиски е клуб на 20 век на цела Азија. Сега знаете 25 милиони некаде држава. Од сите држави Блиски исток, сигурно дека е фудбалски најјака држава и најпосетена. Значи има такмици надпревари во кои има по 60-70 илјади гледачи на тоа е сериозна маса на луѓе. Имавте некогаш некакви непријатности во однос на исто разликата во културата? На пример, еве во Саудиска Арабија имавте некои непријатни, не дај Боже, ситуации? Не, претпоставувам. Јас генерално бев примен многу добро. Ако кажам дека таква звезда имате изгледа. Се вклопувате идеално секаде во секоја култура. Па во клубот напише навијачите песна за мене. Пред секој натпревар ја пееја. Го скандира името мое секогаш, тоа го знаат моите помошници Иванчо Балевски, Коки Еврамовски, кој што беа и Владко Томовски, беа со мене во Саудиска Арабија, знаа добро што се случуваше таму. Не само во Наджран, во цела Саудиска Арабија, во Ријад, во Джеда, во Дамам, тоа се три најголеми центри во Саудиска Арабија, беше задоволство да се шета по улица, зашто секој корак ве застануваат кога секој натпревар е директен пренос на телевизија. И нормално сите гледаат, сите знаат. Имав една непријатност, зашто, знаете, во Саудиска Арабија има пропозиции други. Например, ако те доведува тебе еден спонзор, значи Наджран ме доведува мене и ми дава, значи, лична карта саудиска. Добро. Мене ми завршува договорот со Наджран. И јас се враќам во Македонија. И кога треба да се вратам во Саудиска, во нов клуб, добро. Јас се враќам со личната карта од Наджран. Ето тие пропозиции нормално не ги знаев јас. И никогаш предходно не се зборувало за такви работи. Меѓутоа и најетот беше на председателот на Джан, зашто заминав, отидов во друг клуб. Така да ја оспори таа лична карта моја во полиција, едно 6 месеци не можев да издегувам надвор. Од Саудиска Арабија? Од Саудиска Арабија. И кога дојде надпревар да играм на Таун, вториот мој клуб, против Наджран, тогаш беше интересно за цела јавност што ќе се случи, дали ќе ме апсат или такво нешто. Тоа е веќе сериозно. Сериозно, меѓутоа немаше таква работа, напротив, добив дрес од домашните од Наджран, дека сум нивни за секогаш, а јас и се вратив уште еднаш. Тука нешто дипломатски сте успеале, изгледа имате и такви способности. Па ете, се случи хемија меѓу мене и Наджран и остана навистина супер спомени. Јас намерно го оставив периодот кога бевте селектор на македонската репрезентација некаде за крајот. Сакам да напоменам и дека сте биле и председател на одборот на тренери на ниво на Југославија, што е сериозна работа. Селектор на Б репрезентација на Југославија. Тренер на преку 1000 надпревари во професионалната кариера. И сакам да ве прашам, дали имате омилен период од вашата кариера? Дали тоа е можеби периодот кога бевте селектор на Република Македонија, затоа што на нас претпоставувам и на сите гледачи сте им омилен селектор, затоа што тогаш ги имавме најголемиот успех заедно со вас. Сега сме некако во некоја депресија и помалку се срамиме да зборуваме за македонскиот фудбал. Кој ви е омилен период од вашата кариера? Па мојот омилен имате период ќе го кажам на крајот. Само ќе кажам дека
ужива во работењето во Пелистер, многу добри резултати во тие првите три години кога почнав тренерска кариера. Пелистер ми даде шанса, јас возвратив на најдобар можен начин. Периодот со Вардар, секоја моја година беше шампионска титула. Со репестација ги постигнавме најдобрите. Јас сум единиот селектор до сегашните кој што е сменат со најдобри резултати. Значи, не сум сменет заради слаби резултати. Парадокс. Јапонија беше, значи, доста успешна. Грција во Костур, во Касторија, исто така имав голема љубов со градот, со навијачите. Во Саудиска Арабија со началот претходно зборував. За најдобриот период ќе го кажам овој последнава година кој сум со фамилијата. Заради тоа што првпат во 30 години првпат сум со фамилијата подолго време заедно. За секој успешен маж мора да стои успешна жена, но позади вас стојат 4 успешни жени. Тоа е супругата Тања, кирката Стефи, кирката Андреа, кирката Катја, која што е најмала, и сега имате и внука и внуче. Ајде да ги видиме сите, мислам, нека ги има. А тука ги имаме само... Ова е одма повраќањето моје од Јапонија. Иако за нешто сум среќен што се вратив од Јапонија, што ако останевме таму, можда немаше се роди Катја. Е, тоа е интересно, затоа што Катја е релативно помлада од сестрите. Од големата 19 години разлика, од втората Андреа 12 години. Сестрите си ја изгледава помалата сестричка? Да. Таа е веќе најгалена. Се до моментот додека не дојде внуците. Така е. Внукот Георг, кој што има 12 години, фудбалер. Тоа сакав да споменам дека има предиспозиции на дедо му. Да, и сега е веќе успешен во оние категории. Да, многу подобар од мене. Па ќе биде на младите, светот останува. Така. Георг е во Вардар. Во Вардар е веќе беше во работнички 2-3 години, во Вардар е трета година. Така е, навистина, секоја сезона е најдобар стрелец во лигата. Сам пројави желба за фудбалов? Моја беше. А, ваша беше желбата, добро. Моја беше иницијативата, меѓутоа... Ама вие како искусен тренер, одма сте виделе нешто, сте проценила. Па и предиспонирање, меѓутоа го сака фудбал повеќе од све, верувајте. И се надевам дека ќе направи кариера добра. Малечката Алексија има 4 години. Добро. Таа пројавува уметнички некои како и Катја, помалата керка, танцови, музика, такви работи. Супер, и сега одлично. Таа како најмала е центар во фамилијата. А пред нас е еден убав период, во јуни треба да правиме свадба за Андреа. И тоа, така е. Андреа се мажи за фудбалер? За Филип. Филип е во нашен фудбалер. Ми е жал за тоа што рано престана. Меѓутоа играше за Вардар во млади категории. Беше репрезентативец на Македонија до 21 година. Правник е, рано одлучи да се откажи, меѓутоа Филип е 2 години постар од Андреа и заедно со Андреа уште 93-та-4-та доаѓа на утакмици на Вардар и таа хемија од тогаш трае. Значи имало некои судбински моменти кога се поврзале работиве. А Мирко Спасински беше сегашниот председател на Вардар, беше мој фудбалер, мој капитен во Вардар. И морам да кажам, многу пати го зборам тоа, уште од тогаш ја викаше Снашке на Андреа, Снашке, те чувам за Филип. Андреа, стварно се случи тоа. Ние посакуваме многу среќа во брачниве води, да родат исто многу внучиња, кои што па сигурно може ке направите еден фудбалски... Па се надевам. Спортска фамилија. Фудбалска фамилија сме. Сега уште поширока. Многу е убаво кога фамилијата е позади вас и предпоставам дека онаа хармонија која што сте ја имале дома и онаа енергија и онаа поврзаност ви правеле да имате повеќе енергија за да работите на фудбалските терени и да создавате толку успешни генерации фудбалери. Јас кога седев со вас на она кафе, кога разговаравме околу емисијата, поминаа неколку играчи, поминаа многу луѓе кои што ве познаваат од градскиот живот. Вие не сте само тренер, вие сте урбана легенда за мене. Ви благодарам за тоа. Се дружев со и се дружам со многу уметници, дали се тоа... Кога сме веќе кај уметниците, јас се извинам што ќе ве прекинам. Така. Ние успеавме за момент да украдеме, односно да најдеме едно видео.
кое што го потврдува фактот дека сте тесно поврзани со естрадата, односно сте дел од еден видео спот кој што е пред 15-тина години. Ајде да го видиме, тука се Дарио, Александар Витевски и Угро. А тука има многу култни ликови овој спот. Вие сте дел од овој спот? Па со сите ни сум добар пијат, посебно со Дарио, со кој сме навистина добри години. И поканата беше од него за учесна во овој спот. Така, ќе видиме сега каде влегувате тука. А беше и Васовски. Ево, Васовски. Се држевме добро, беше така навистина пријатно. Со повеќето од мене сум добар пријател, зашто и автоматски тренер или навардар или селектор на репрезентација си автоматски си во тој круг. Во јавниот свет, во јавниот живот. Многу емисии поминале, многу музички настани, многу спортски настани на кои сме биле заедно. Кажа поштедно, значи со Драган сме уште еднаш, ќе кажам со Драган Вучич, кој што е овој еден од најблиските мои другари, пријатели и сопругата негова Весна. Со Јошко Миленковски, селектор на одбојкашка, одбојкарска репрезентација години и многу години првак на работнички. Јошко беше во Јапонија гостин мој. А се договараме деновиве да одам на гости во Анкара, каде што тој петта година тренер на Мили Пјанго во Турција. Иначе еден од најблиските другари исто мој е Љупчо Ангелов, познат по серијата Порешно време, кој е и музичар. Значи имате пријатели од сите професии. Неговата сопруга Верица Ристевска, исто така. И викам, во тој круг има многу луѓе со кои се дружам, а и ја разбирам музиката. Иначе јас свирам гитара и музички сум. Овој податок не го знаев? Да. Како успевате се? Па тоа, гитарата научив како во основно училиште, оде во музичко школа, научив мандолина. Ами Битолчани си имаа таму добро музичко училиште. Не, Битолчани си. Таму излезе и Каролина, и Тоше, и Елена Петровска, и многу музичари излегоа. Иначе, само потврда дека сте дел од естрадата. Школски другар на татко ми и мајка ми, во учителска во Битол, иначе и онче Битолченец, исто така. Да. Си си кажавме. Да. А ова е, ево, Драган, со Стоичков и со председател, мој најдраг председател во тоа се тие мојата кариера, дружања, Филип да. Бочиновски. Ова е во Имес, на едно гостување пред светско првенство во Америка, каде што Стоичков беше како играч на Барселона и на бугарска репрезентација најдобар стрелец на светско првенство. Два месеци пред светското првенство беше гостин мој во Скопје. Значи сите надпревари ќе поминат, резултатите ќе се паметат, но претпоставувам за вас најголемото богатство е тоа што имате многу пријатели, многу убави моменти, многу заеднички моменти, многу дружења, секаде вратата ви е широко отворена. Никогаш не се чувствувате осамено, куќата ви е полна. Мислам дека од вас нема побогат човек на светот. Па, ако се мери со фамилијата во овој момент да чукнемо дрво, само да продолжи вака, сигурно дека тоа е најголемиот мој успех, зашто децата горе-долу, сем внуците, се на прав пат, изградени. Нормално голема заслуга има сопругата Тања, која е... И е ваша најголема поддршка. И е доста оптеретена со незината работа. А поголемиот дел, овој бев јас надвор, 12 години врзани бев надвор во странство, во кој го 12 години требаше само да се грижи за сите овие работи. Јас реков, нема успешен маж без успешна жена. Морам да бидам од женската страна. Ме восхитивте со сите приказни што ми ги раскажавте, иако немаме доволно време за сите оние нешта, имате навистина богата кариера и богат социјален живот. Јас нема да ви посакам фудбалски резултати, нема да ми се налутите, но ќе ви посакам куќата да ви биде полна со многу внуци, да имате многу време поминато со нив, да бидат сите живи и здрави. Убаво да си поминете на свадбата на Андреа,
па што поскоро да ви израдува со внуче или со внука. И нема да ви посакам срекни пензионерски денови, многу сте млад за да се пензионирате. Таге, имате таге, уште што таге. Многу да пренесете како знаење на помладите генерации. Јас само... еми ми паднало пенкалцето, јас морам се извинувам да се... да го земам. Оптика позади имаме навика да нашите гости ни напишат некоја порака. Нешто што е ваше онака мото животно може би, или пак нешто што стално практикувате да го кажете или да ги советувате, па нека бидат и фудбалерите. Ете, може некоја фудбалска парола. Па ево. Каде сакате, тоа оставам на вас. Јас се заблагодарувам на вас за... Може да наздравиме на крајот. За поканата, за ова нова убава емисија. Успев да превртам доста и да ги изгледам доста ваши емисии. И на овај прекрасен оркестар, кој што прекрасно ги изведе овие и битовски песни. Вие сте стар боем, добро, имате поминато многу оркестри, знаете кој како свири, нашиве, како ги оценуваме? Перфектни се, сладно. Перфектни се, затоа се викам. Перфектни се. Ке ги имам... Ке ги имате на ум за некоја прослава. За некоја прослава спортска и футболска да видат со нас заедно, зашто пред емисијата се запознавме, па гледам дека се вака спортски заљубеници. Сваја така спортистите е. И музичарите да секој заедно. Многу се блиски тие, иако изгледат многу различни професии. Ви посакувам успех на емисијата голем. Ви благодарам. Се надам дека ќе биде ова долгорочна емисија. Па така ни е планот. Имам, некојаш повторна шанса да дојдам во ваша емисија. Сигурно ќе имате шанса. Да. Ке оставиме простори за оно што не го кажавме во оваа емисија, да го кажеме во следната. Драги мои, се надевам дека уживавте. Денеска имавме, да не речам, фудбалски муабет. Јас не можев многу тука да парирам, но уживав во сите оние приказни што се поврзани со патувањата и работата на нашиот најуспешен селектор кога станува збор за фудбалска репрезентација. Јас и понатаму ќе најам за нашата репрезентација, претпоставам дека и вие, и ќе чекаме поубави времиња кога беше Гјоко на чело на нашата репрезентација. И посакувам убава вечер, чаша винце за предспиење не е лошо. Те сакам, чао. Македонија, лутирани на јунаци, твојта вода од извора Дурдосона. Ој, Вардаре македонски, ти ја красиш Македонија. Браво, маестро!